Костич, 11 Влахович, 12 Фатич, 19 Реджепагич, 21 Джурич, 21 Карбашу и 22 Коич. Селектор Кавая Радова. Македонија ќе настапи во следниот состав. Број 2 Ристов, 3 Ристовски, 4 Атанасовски, 5 Спасовски, 7 Мали, 8 Киш, 9 Маденовски, 10 Андоновски, 11 Шейни, 12 Вечер и 16 Муслив. Селектор Ташмир Беари. Se va.